Европската Унија и вчера не кажа ништо ново за Македонија. Од Брисел го оценуваа напредувањето на нашата земја, ама пак повторија дека најважно им е додека напредуваме да го смениме и уставот како што бара Софија. Дури и не искараа дека како држава не сме превземале одлучни чекори за напредок во пристапните преговори во изминатата година. Па ни ставија и оценка, тројка. Не помогна тука ниту 100-процентното усогласување на Македонија кон надворешната и безбедносната политика на ЕУ. За комесарите тоа очигледно не е доволно. Тие веќе заборавија дека и името на државата се менуваше за да оценката биде повисока како што ни ветуваа. Од друга страна, со војна зафатената Украина од Европската Унија доби петка за, како што рекоа, своите реформи и напредок во усогласувањето со европските стандарди. Дефинитивно, од Европската Унија треба да ни го објаснат критериумот на оценување. Ист е за сите земји или за Македонија е малку поразличен?